Снегот ја завеа Јабланица. Во селото кое се наоѓа на 1100 метри надморска височина, четири дена без струја, храна и огрев, 350 жители, од кои повеќето старци, се борат да преживеат на минусни температури. Ништо подобро не е и во останатите пет села во Струшко: Безево, Бискупштина, Нерези и Горна Белица. Мештаните ги трошат последните резерви од храна која се расипува, а до градот тешко се стигнува. Ја не знам дека постои на светов човек што би го оправдал тоа. Да немаме во денешно време, значи, струја. Со стари луѓе, со болни, патот тесно пробиен, на некои места ич не пробиен, значи, во малскиве патишта, некои се, значи, тотално одсечени, сѐ уште. Сега имаше баш прилика, една жена сретнав, што вика, децата не одат на школа ради тоа што немат пат. Луѓето си имаат и фрижидери полни, значи, спремни за зимата, сѐ му се расипи храната. Без струја сѐ уште се и три села во општина Дебарца. Граѓаните гневни. Сред зима, во услови на неподнослив студ, оставени сме сами да се снаоѓаме, велат жителите и оние кои одлучиле да заминат од метрополата и животот да го поминат во идилична селска средина, не верувајќи дека и тоа може да се случи, да останат со денови без струја. ЕВА на Македонија како економски оператор кој што во случајов приватна фирма го добил тендерот, односно лиценцата за да снабдува со електрична енергија, нема интерес да инвестира и да ја замени истата постоечка која што е дотраена, заради тоа што едноставно таму имале многу мал број на жители и по закон и 24 часа не сме да не остави. Во селово се све возрасни стари луѓе и што има врска, нека тркаваат, ајде да се изразам така жаргонски, нека се снаоѓаат, значи тоа беше страшно, буквално среден век. Оправдан е револтот кај граѓаните. Во зима редовна појава е во Дебарца да нема струја, вели градоначалникот на општината. Во однос на електродистрибутивната мрежа, која што е на подрачјето на општина Дебарца, се работи во голем дел за застарени мрежи, кои што не се санирани, односно не се реконструирани долги години, да не речам децении. Екипите на електродистрибуција се на терен и работат на санација на дефектот во многу тешки услови на непристапен терен. Моментално без струја се селата Јабланица, Локов, Селци, Ржаново и Буринец. Во Дебарца е нормализирано снабдувањето со електрична енергија кај сите села, освен едно со пет-шест жители во Горна Дебарца. Екипите работат во многу лоши услови и непристапен терен со снег од 50 до 60 сантиметри, се вели во соопштението кое ни го испратија од ЕВА на Македонија. Оттаму веруваат дека во текот на денот ќе се нормализира снабдувањето со електрична енергија.